Денеска во Центарот за култура Бели Мугри беше отворена изложбата на проектот «Земјоделските остатоци како текстилна и дизајн суровина во Општина Кочани» на Сдруженијето на граѓани Одонота од Кочани. Сдруженијето на граѓани Одонота од Кочани овој проект го работи 8 месеци заедно со учениците и кои што успешно се впуштија во изработка на уметнички и естетски издржливи дела и продукти како што се оризова хартија, изработка на маси, столчиња за деца, ламби, слики, сувенири со мотиви од Општина Кочани со концентрирана тематика на оризовите остатоци и вилинските кончиња кои како жив свет постојат и постоале секогаш покрај оризовите полиња. Сдруженијето на граѓани за културно-уметнички дејности од Одонота од Кочани во партнерство со Македонското модно сдружение од Скопје и повеќе од 20 на млади учесници, уметници, истражувачи, ментори, дизајнери и креативци помогнаа во реализацијата на овој проект. Овој проект го работиме во партнерство со Македонското модно сдружение. Проектот е насловен «Земјоделските остатоци како текстилна и дизајн суровина во Општина Кочани». Целта на проектот е да ја подигне свеста околу оризовиот отпад, што се можеме да направиме од оризовата арпа, од оризовата слама, оризовото брашно. Споделивме многу знаење на учениците, благодарност до гимназија Љупчо Сантов и училиштето Малина Попиванова. Направивме уметнички дела, сувенири, модни креации, дела кои можат да се користат како мебел и се надеваме дека проектот ќе продолжи во понатамошна доработка и соработка. Проектот «Земјоделски остатоци како текстилна и дизајн суровина во Општина Кочани» се реализира во партнерство со Македонското модно сдружение од Скопје и се спроведува во рамките на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2, Reload 2, кој е финансиран од Европската Унија, а ја спроведува програмата за развој на Обединетите нации, UNDP и Општина Кочани.